како дел од, односно продолжување на она што го започнавме пред неколку месеци со Лето за Македонија, а сме со граѓаните низ Република Македонија, обидувајќи се да им го објасниме договорот капитулантски кој што владата на Заев, предводена од Заев на СДСМ, го потпише и штетните последици кои што произлегуваат од него. Неколку работи се интересни од она што го добиваме како информација од граѓаните. А пред се дека, освен штетните последици од договорот, дека граѓаните исто така се многу заинтересирани да разговараат и за реалните проблеми кои што ги тиштат. Секојдневието, тешката живеачка кој што ја имаат, сите криминали кои што ги гледаат од страна на власта. Она што е исто така интересно е две, односно три работи поврзани со штетниот договор. Интересно е доста она што Заев бега од дебата, а во изминатите неколку години цело време слушавме како бараше да има дебата, како бараше да има разговори, како бараше да има соочувања пред се на лидерите на политичките партии, а во овој момент кога доби отворен повик од претседателот Мицковски, истиот бега и не сака да прифати дебатата. Е, сега тука прашањето главно кое што се наметнува е зошто не сака да прифати дебатата. Не сака да прифати дебатата, бидејќи нема одговор на сите оние штетни последици кои што како партија, како ВМРО-ДПМНЕ ги нотираме пред сите граѓани во Република Македонија. Губењето на идентитетот, губењето на институционалниот идентитет, промената на сите идентитетски одредници, фамозниот член 8 и сѐ она што во многу наврати сме го зборувале како огромни, штетни и непоправливи последици кои што ќе предизвикаат сериозна криза и сериозни проблеми во нашата држава. Вториот сегмент кој е доста интересен се однесува на видеото кое што го видовме пред некој ден од говорот на Заев, а се однесува на овака буквално нудење на поткуп преку приватните фирми. Па еве ќе упатиме и едно прашање, зошто доколку ако се сигурни како што тврдат дека ќе имаат успешен референдум, е потребно да ги поткупуваат гласачите и тоа така јавно и недвосмислено да го говори токму премиерот на една држава за која што барем тој како што вели треба да биде држава која што се темели, која што се базира на европските вредности. Исто така е доста интересно дали јавното обвинителство конечно ќе се одважи да постапува по однос на овој предмет, каде што јасно, недвосмислено, прецизно и концизно го слушнавме Заев, значи како повикува буквално сите фирми да понудат поткуп за со тоа да ги мотивираат граѓаните да излезат на овој референдум. Ќе порачаме од тука од Кочани дека како ВМРО-ДПМНЕ не се плашиме, дека на сите закани и на уцени само допринесуваат да бидеме пообединети и да се спротивставиме на штетниот капитулантски договор.